Салникот на локална самоуправа на општина Приле пред малце се произнесе. Компанијата Комфи Ангел во соработка со локалната самоуправа официјално најавува постигнување на Гинисов рекорд или настан кој што ќе се случи на 23 мај во попладневните часови идната недела. Причината за оваа пресконференција е потребата да ја повикаме цела македонска јавност добронамерно да биде присутна на тој настан во попладневните часови, исто така да му се обратиме да нашето локално население да го збогати овој настан со нивното присуство. Како што кажа Маријан, овој настан не само што предизвикува промоција на самата компанија Комфи Ангел, истовремено и добра промоција на општината Прилеп и на нашата република, со оглед на фактот дека истиот настан ќе биде следен од страна на различни интернационални медиуми. Она што нас ни треба, како компанија, како град и како држава е пред се, се повеќе луѓе во Европа и надвор од Европа да имат сознание за Македонија. Иницијативата за овој настан произлезе од секторот развој, кој што во последен временски период е неуморен и работи доста активно со цел да ја поддржи продажбата во европските пазари. Нормално дека најдобар начин на маркетинг на компанија е на производите на таа компанија е доколку самите ја вклучите сета енергија и сето своје знаење во таа промоција и иницијативата од тие причини произнесе дека Гинисовиот рекорд би бил прекрасна промоција на нашето производство. Сите вие знаете дека последниве две години интензивно работиме на собствени пазари, со собствени производи. Релативно успешно можам да кажам во овој временски период, но меѓутоа секогаш може повеќе во однос на развојната политика. Неколку компанијата во овој момент запослува околу 600 вработени, а тенденцијата е да се зголемат дополнувањата со нови вработувања со оглед на тоа што имаме нови два погони и нови два типови на линии и машини. Значи, ние представуваме и треба да бидеме еден позитивен пример на останатото, на останатите економски форми, дека се се може доколку максимално се вложи труд и енергија. Што се однесува до самиот настан, значи кажавме дека ќе биде на 23 мај во попладневните часови. Самата перница на лице место ќе се изработува ради количината од причини што претходниот Гинисов рекорд изнесувал 15 метри на 15 метри за да истиот биде верификуван од страна на верификаторот од Гинис. Нашата перница мора да го надмине тој број кој ќе биде крајната мерна единица ќе видиме. Ја сакам да заврши со број 9, значи мојата тенденција да биде 17,9, а сигурно ќе биде над 5 тони тешка. Официјалниот дел на верификување на перницата од страна на верификаторот на Гинис, верификаторот од страна на локалната самоуправа, ќе биде во попладневните часови, како што кажав, од 16 часот до 19 часот. Овој временски период ќе биде збогатен со културен програм, ќе настапат во попладневните часови, ќе настапат квартетот Пламенка, или јас ги нарекувам Венеса Мей. Исто така, на моје големо задоволство можам да ја најавам и да го најавам и настапот на Калиопи. Значи, уште една дополнителна причина за да го повикаме македонската јавност и прилепското население да го збогати овој настан. И уште една можност Комфи Ангел повторно да потврди дека ние сме професионална и дисциплинирана компанија која што е достојна да ги издржи овој настан на ниво на кој што се одвестува, секако со поддршка и благодарение на логистиката од локалната самоуправа на општина Прилеп. Ви благодарам исто така и на вас медиумите за вашето присуство.